Почитувани сограѓани, ВМРО-ДПМНЕ започна со својата кампања на територијата на целата општина. Кандидатот за градоначалник, господинот Дарко Шехтански, носителот на листата, господинот Драган Христов, како и останатите членови од листата за советници, веќе постојано се меѓу вас, граѓаните. Секој дом ќе биде посетен и, продолжувајќи ја досегашната традиција, сите ваши потреби и проблеми ќе бидат забележани и во најкраток можен рок ќе бидат решени. ВМРО-ДПМНЕ и кандидатот Дарко Шехтански целосно стојат зад својата програма и ќе водат позитивна кампања со цел да се афирмира сѐ она што досега е направено од страна на ВМРО-ДПМНЕ во Делчево. Но од друга страна ќе се потенцираат и новите проекти зацртани во програмата на кандидатот Дарко Шехтански, кои ќе допринесат во побрзиот развој на општината и ќе овозможат поквалитетен живот на граѓаните. Технолошко-индустриската развојна зона е приоритет број еден, кој ќе допринесе за заживување на стопанскиот развој во општината и отворање на нови работни места. Патот кон Голак, продолжувањето на изградбата на кејот на Брегалница се само мал дел од проектите кои ќе ги реализира градоначалникот Дарко Шехтански со помош на Владата на Република Македонија. Партијата ВМРО-ДПМНЕ има отворено повеќе канцеларии на целата територија на општина Делчево, кои се отворени за потребите на граѓаните од 10 до 22 часот и сите граѓани можат да се обратат за потреби, идеи и проблеми. ВМРО-ДПМНЕ е партија блиска до граѓаните, која она што го ветува, го исполнува.